21 март, денот на пролетта, денот на љубовта, среќата, светски ден на поезијата, денот на екологијата, роден ден на нашиот ликовен уметник Лазар Дојчинов од Кавадарци. И токму денеска, на неговиот ден, отвараме изложба на акварели, наречена „Акварелите на Дојчинов“. Настанувањето на акварелот се поврзува со Албрехт Дирер. Тој се смета за зачетник на оваа техника во сликарството, како и уметник кој ја усовршил и популаризирал. Ја користел белината на хартијата за да го нагласи светлото и воздушесто изведување на делото. Токму така и акварелите на Дојчинов се работени со голема вештина и северничка прецизност. Сликајќи акварели, Дојчинов ја развил леснотијата на движењата на раката за сликање на големо платно. Интересот за природата кој го покажал во оваа техника дава нови мотиви за нови генерации уметници. Акварелите кои се изложени претставуваат циклус на една тематска целина во која се обработени пејсажи од родниот крај, односно Тиквешијата, па и пошироко, од градот, Тиквешкото езеро и слично. Акварелите на Дојчинов, без разлика дали уметникот се занимава со мотиви од природата, од одредена планина или подеднакво впечатливо со убавината на езерското око, секогаш во себе го носат препознатливото присуство на познатиот антички поим агон, што означува средба и борба, но не само со надворешен противник, туку и со оној кој сите го носиме во себе и кој не поттикнува да не се откажуваме и да се бориме за подобро јас. Токму ова го гледаме и во најновите дела на ликовниот уметник Лазар Дојчинов. Нашата галерија денеска е претворена во рај од овие прекрасни акварели на овој ликовен уметник. И затоа, драги гости, денеска најдете го моментот на духовното исполнување, гледајќи ги овие прекрасни дела. Инаку, Лазар Дојчинов е роден 1948 година во Кавадарци, завршил виша школа во Скопје, во 1978 година се запишува како вореден студент на Педагошката академија во Скопје, одсек ликовна уметност. Талентот кој го носи во себе од детството го надоградува низ годините, за потоа да продолжи да ги усовршува тајните на сликарските техники кај еминентните професори Димитар Кондовски и Борко Лазески, кои претставуваат голем стимул и императив во неговото понатамошно надоградување како ликовен уметник. Од сликарските техники тој гаји најголема наклонетост, обсесија и љубов кон акварелот. А од 2004 година работи акрил и масло на платно. Низ годините наназад има реализирано голем број самостојни изложби во земјава и во странство, меѓу кои десетина веќе традиционално во Ликовниот музеј Галерија Кавадарци, во Пробиштип, Кратово, Неготино, Република Србија. Има учествувано и на неколку групни изложби и ликовни колонии кај нас и надвор од нашата држава. Му го честитам роден денот на Лазар, му посакувам многу здравје, среќа, успех и понатаму да твори и создава прекрасни ликовни дела. А во чест на денот, Светскиот ден на поезијата, ја повикувам мојата колешка Мики Цеилова, како и учениците од гимназијата Добри Даскалов под менторство на професор Васка Петковска да прочитаат поезија. Безвременски мост. Другарке, пријателке, инспирацио вечна. Ги препливав сите желби за да ме донеса до тебе. Онака без срам и страв. Без да помислам на студенилото во јануари, студенилото во водата или студенилото во твоите очи. Сакам љубопитни погледи, оти очи имам само за тебе. Ти благодарам што ме чекаше на другата страна од реката. Колку сум некогаш луда и смешна, ниту мост побарав, ниту полесен начин. Кога си ти во прашање, можам и од хартија кајче да направам и како оловното војниче до тебе да допливам. Понекогаш мостот може да е нестабилен, ама ако, не се плашам. Оти знам дека на другата страна ме чекаш ти, со крикот галеб во умот. Навалена на старата дрвена клупа и до тебе велосипед со корпа полн булки. Ме чекаш со очи широко отворени. Се шири мирис на штрудла со афион. Мал рај во рацете спакуван и два чаја со вкус на лимон. Дали си сладок лимон или кисело грозје, мене ми е сеедно. На себе носам љубов, доволно е. Љубовта мириса на детски крем, копнежи и парфем од булки. И така си седиме на нашата клупа, како цел живот да минуваме таму. Молчиме и гледаме нагоре. Не баре месечината ќе ни даде одговор. После нас останаа детските караници, скршените играчки, мојата гребаница на коленото и твојата дупната топка. После нас останаа средношколските часови, стисокот на мојата рака во твојата, по долгиот ходник на гимназијата. После нас остана првиот бакнеж и долгите непроспиени ноќи. После нас останаа твоите тајни чекори и мојот младешки копнеж, украдените часови и изгаснатите светилки. После нас останаа октомвриските дождови да ја избришат тајната од клупата со поглед на градот. После нас останаа таксистите кои не враќаа дома, а ние не ги ни забележувавме. После нас останаа светилките на улиците да кријат други љубовници. После нас останаа телефонските броеви неизбришани, а недостапни. После нас останаа тајните во ноќите некажани, во миговите украдени од неа, во миговите украдени од него. Долгите ноќни разговори и бесмислените приговори. После нас, не прашувај како сум. Се радувам на секој нов ден, само понекогаш, пред заспивање, те барам во мислите, да ти посакам добра ноќ. И прозорецот широм го оставам отворен, во секое време да се вратиш како ветар. После нас останаа неизговорените зборови, на кои никогаш не им простив. После нас, пак удирам во хоризонтот на недостижното и те барам да ти кажам дека после нас не остана ништо. Кога од некој заминуваш, не свртувај се назад. Не земај го делот што од себе го оставаш. Остави нека те има и кога најдалеку ќе бидеш. Оти тогаш сѐ на тебе ќе мириса. И липовиот чај, и јоргованот што цвета, и дождот во ноќите на април, и багремот крај шините, возот што го поздравува. И во талгот на кафето ќе те има, и во прегреаното вино со цимет. Ќе те има и ќе те нема. Во отсутноста најприсутен ќе бидеш. Но штом си заминал, сепак не враќај се. Кога иста книга читаш, крајот го знаеш. Кога ист филм гледаш, знаеш како ќе заврши. Сите приказни исти не се. Кога некој заминува, ист крај имаат. А секој крај, велат, нов почеток е. За оној кој верува во себе. За оној кој знае да живее. Кога од некој заминуваш, не враќај се назад. Ништо нема да се промени, само повеќе ќе те боли. познавам, уште од моето и твоето раѓање. Од првиот плач и првите чекори, во моето и твоето битисување. Од твоите колички и моите куклички. Од мојата гребаница на коленото и твојата дупната топка. Од твојот велосипед и моето јаже. Од моето до твоето детство. Од твојата до мојата младост. Долго те познавам, од средношколските клупи и украдените насмевки. Од часот по англиски, од часот по географија. Од стисокот на мојата рака во твојата, на третата клупа од таблата. Долго те познавам, од првиот бакнеж, од мекоста на усните, од доцните излегувања и вечните ветувања. Колку ме сакаш, оттука до небото и понатаму. Од иницијалите испишани на страниците од учебниците, од тетратките, од училниците. Долго те познавам, од матурската прослава, од разделбите, од повторното враќање ти кај мене и јас кај тебе, од болките и надежите. Долго те познавам, од миговите украдени од неа, од миговите украдени од него, од клупата кај светлата над градот, од звонењето од непознат број. За да не дознаат дека тој копнеж си мој, од долгите ноќни разговори, од бесмислените приговори, од заедничкото дишење, од зборовите без зборови, од сонот и спокојот, од вечноста, од чекањето оставено да чека, од копнежот и страста, од вечната осуденост, ти без мене и јас без тебе. Не вели збогу. Не вели збогу, кога солзите ќе пресушат, кога усните ќе се скаменат, кога погледот ќе замре. Не вели збогу, кога заспивам, кога сонувам, кога живеам. Не вели збогу никогаш. Дали заборави? Дали можеше да заборавиш дека твојата рака некогаш во мојата мируваше и дека неизмерната радост од моите усни се прелеа на твоите и дека твојата коса, цела една пролет кратка, беше наметка од среќа за мојата љубов? И дека овој свет, некогаш распеан и мирисен, сега е сив и уморен, без љубовни бури и нашите лудости мали. Небо и земја. Ти си земја на која што никогаш не сум стапнал. Ти си небо што јас никогаш не сум го допрел. Дење те осветлувам со светлината, ноќе те покривам со ѕвездите во темнината. Ја мијам твојата душа со моите солзи во далечината. Ти си блиску, но сепак далеку. Би сакала да допрам до тебе, но не можам да ја остварам овој живот зад себе. Кога небото и земјата ќе се спојат некогаш, и јас и ти ќе бидеме заедно за секогаш. За среќа. За среќа не можеш ти омраза да имаш, колку што јас љубов во себе поседувам. Не можеш ти да повредуваш со зли зборови од уста исфрлени, колку што јас можам да излекувам со прегратки и бакнежи. Не можеш ти воздухот со грубости да го згнасиш и засивиш, колку што јас можам со насмевки да го избистрам и сивилото да го избркам. Не можеш ти да ме налутиш, колку што јас можам тебе да те разнежнам и насмеам. Но зошто да те измачувам и од тебе да правам нешто што ти не си? Така и јас би била иста како тебе. И зошто тебе да те обсипувам со насмевки и убавини, кога веќе има убави цвеќиња околу мене, желни за љубов, нежност и убавина? Затоа ќе те оставам во твојот свет, кој без мене за тебе е совршено несовршен, а јас во моето несовршенство, преплавено со љубов, ќе се радувам на обичната среќа. Да им се заблагодарам на овие прекрасни ученици при Гимназијата „Добри Дискалов“ од Кавадарци, на моите колеги Микица и Сашко, Ана и Пепи, кои беа прекрасни оваа вечер, а сега виновникот да ви се обрати, тоа е Лазар Дојчинов. Ајде, Лаки. Благодарам на сите присутни и сакам да се заблагодарам на организацијата на вработените од Домот на културата Иван Мазов Климе, посебно што ми оплеменија изложбата со музиката и со настапот на поезијата, на сите учесници му благодарам. А исто така сакам да заблагодарам и на КТВ телевизијата, медиумот, кој што секако ќе не дадат на медиумите и да го поздрават овој настан. Изложбата е отворена.